По пауза од три години, денес и утре посредникот на Обединетите нации во разговорите за прашањето на името меѓу Македонија и Грција, Метју Нимиц, во Брисел ги продолжува разговорите со представниците на двете земји, Васко Наумовски и Адемантиос Василакис. И овие средби ќе бидат дел од напорите на Обединетите нации да им се помогне на двете страни да најдат заеднички прифатливо решение за прашањето на името. Новата рунда разговори доаѓа во период на оценета подобрена политичка клима меѓу Македонија и Грција, како и оптимистички очекувања од Скопје и Атина, но и од Вашингтон и Брисел за ставање крај на долгогодишниот спор. Македонскиот премиер Зоран Заев повеќе пати има изјавено дека треба да се направи исчекор и оти сега има поголеми шанси отпорано да се изнайде решение со Грција. Во интервју за грчката новинска агенција АНАМП, Заев истакна дека треба да се најде решение кое ќе биде прифатливо и за двете страни. Според Заев со постигнатиот компромис или двете страни ќе бидат подеднакво задоволни или подеднакво незадоволни. Во однос на одстапките на кои тој е подготвен да ги направи и за тоа дали се согласува со промена на името на аеродромот, Заев во интервјуто посочува дека е јасно оти е полесно да се промени името на еден аеродром отколку името на земјата. Со позитивни очекувања околу проблемот што Грција го има со Македонија, излезе и грчкиот премиер Алексис Ципрас. Тој очекува позитивни случувања во однос на прашањето со Македонија во 2018 година, доколку, како што вели, Скопје одлучи да направи позитивни чекори напред. Ципрас со услов до македонската страна. Ако се откажете од реториката и изјавите дека сте единствените потомци на Александар Македонски и од своите иредентистички тврдења, тогаш може би и би можеле да најдеме некое заедничко решение. Во таков случај, Вели Ципрас јас ќе бидам првиот кој ќе ја гарантира европската перспектива, безбедност и сигурност на соседната земја. Со слични најави, предходно и шефот на грчката дипломатија Никос Кодзиас изјави дека очекува прашањето да биде затворено во првата половина на наредната година. Се очекува разговорите да останат во истиот формат, односно овластениот преговарач од македонска страна е Васко Наумовски, потоа дипломат од Министерството за надворешни работи и амбасадорот на Македонија во Соединетите Американски држави, при што Министерството преку МИА ги демантираше гласините дека во преговорите ќе бидат вклучени дополнителни лица од македонска страна.